Благодарам. Благодарам. Бидејќи никој повеќе не бара збор, претресот го заклучувам. Повелете, на почетокот на секоја точка, како што е воспоставена практика, прашуваме кој се бара збор по таа точка. И минатата, и оваа седница исто така. Ве молам, и минатата и оваа седница. Бидејќи никој повеќе не бара збор, претресот го заклучувам. Четврта точка, процедура. За која процедура, повелете? Па за процедурата, тоа што не може така да се најавуваме за збор на почеток на дискусијата, кога ние сме советници, тука го претставуваме гласот на народот и некогаш за време на дискусијата, еве сега дојде и градоначалникот, он ќе се уклучува во дискусијата, можеби ќе излезат некои теми и ќе сакаме понатака да земеме збор за тие теми. Не може на почеток. Тоа го направивме само на претходната седница, за да завршиме во 17 часот. Сега не гледам зошто се брзаме. Ако треба да одите дома, слободно назначете заменик претседател на советов. Почитувана, не се грижете за тоа дали јас ќе одам дома, кога ќе одам. Практиката да земете збор на почетокот на секоја точка беше воспоставена на претходната седница и е практика која пресликавме од Собранието на Република Македонија, која што успешно ја спроведува. Таа дава можност за структуриран. Ве молам, ве молам, имате можност да земете збор и да зборувате. Имате можност да структурирана дебата да поставиме во овој совет. Ви благодарам. Четврта точка, за која процедура? Да. Вака, практиката, значи, не е дел од деловникот, ниту пак од статутот. Во статутот никаде не пишува дека може да се води процедурата и според други воспоставени практики. Ако сакате така, и ние можеме да воспоставиме некоја друга практика која што на вам нема да ви се допаѓа, а мене не ми се допаѓа вашиот однос. Вие сте прв меѓу еднаквите и не можете на нас да ни го кратите правото, а постојано тоа го правите, ни намалувате и на минутажа при говорење, а не ни давате збор. Значи, а на другата страна постојано им ги овозможувате тие права, на нас ни ги ускратувате. Ве молам, значи треба да бидете објективен, не субјективно поставен. Не сте во ВМРО-ДПМНЕ, туку сте во Совет на град Скопје. Почитуван советник, истите права ги имаат сите советници во советот. За која процедура уште еднаш? Имам право. Барам во записник да се внесе дека на советник не му беше овозможено да земе збор и дека претседателот Даме има воспоставена нова пракса која што е неделовничка, нестатутарна и незаконска. И ви благодарам. Сметам дека не е така. Отварам заеднички претрес, ве молам кој бара збор. За збор се јавија советничките Евгенија Станковска, Дарија Мустафоглу и Катерина Јовановска. Ви благодарам. Давам пауза од 1 час.